Да ни се претставите? Јас сум Ванчо Пеловски, сопственик на фирмата Пела од Владимирово, фирма која е во дрвната индустрија со пилани и сушари за дрво. Како дознавте за РЕС, односно каде слушнавте? Сосема случајно, пред мојата зграда го сретнав Владимир, кој е дел од екипата на РЕС, и во краток муабет ме информираше и веднаш ја прифатив приказната и дојдов можда наредниот или пренаредниот ден во РЕС. Имавте ли големи сметки за струја и ете, зошто ве заинтересира понудата на РЕС? Па тоа беше причината за да дојдам во РЕС и баш ми е жал што порано не сум бил запознаен со фирмата РЕС, да ти кажам, и нејзините можности. А имате производство, за колкав простор станува збор? Просторот не е толку битен, ма битна е повеќе потрошувачката на електрична енергија, Добро. која се движеше некаде од 87-8 илјади денари, па нагоре, во зависност од тоа. Месечно? Месечно, да. Во зависност од тоа дали работат сушарите или не работат сушарите, во склоп на фирмата имаме и млин за сточна храна. Така. И за тоа струјата ни е битен влезен елемент. Колку се сменија бројките откако почнавте да работите со РЕС, односно колку се намали? Па прилично се намали, да ти кажам. Во апсолутна вредност некаде околу 500 евра, можда и повечко, али во принцип некаде околу 40% подолу. Да, месечно. Задоволен сте? Апсолутно. Дали би ја препорачале оваа компанија на останатите претприемачи, односно бизнисмени? Би ја препорачал апсолутно и ја препорачувам на сите мои пријатели и деловни партнери.